Во оваа наша нова програма се предвидени секоја година зголемување на пензиите на пензионерите за 5-процентни поени, севкупно за 4 години 21,5% зголемување на пензиите на сите пензионери, независно кој од која вера или етникум е. Оваа програма предвидува зголемување на социјалната помош на секој еден граѓанин кој што е примател на социјална помош за 5% секоја година, 4 години, тоа ќе значи 21,5% за само 4 години. Оваа програма предвидува зголемување на платите во јавниот сектор, во државниот сектор, платите на полицајците, платите на наставниците и професорите, платите на здравствените работници, на лекарите, на медицинските сестри, на болничарите, платите на оние што работат во железничкиот сообраќај, платите на сите вработени во целиот јавен сектор, сите оние што ни помагаат за многу наши работи во секојдневниот живот и што се грижат за Македонија и за државата. И за нив е предвидено секоја година, почнувајќи од оваа, да се зголемат платите за 5%, севкупно 21,5%. Тоа е она конкретно за кое што станува збор.